Компанијата Екопак Хит не ги заборава децата со посебни образовни потреби. 17 пакетчиња од традиционалниот партнер Винчини добија децата од паралелката за ученици со посебни потреби во основното училиште Малина Попиванова. Освен ова, компанијата Екопак Хит донираше и канти за селектирање на отпад од пакување, како почеток на кампањата «Биди модерен, селектирај паметно». Ова е само почеток на нашата соработка, која се надавам дека ќе биде обострана од двете страни, значи заедно со едукацијата и заедно со отпадот кој ќе го собираат учениците во основното училиште Малина Попиванова, а секако дека ќе имаат и бенефит од откуп на отпадот од пакување. Добивањето на зелено знаме на основното училиште Малина Попиванова и денешните активности од представникот на Екопак Хит Кочани ни дава потик една и иницијална каписла за следната година 2015 во делот на екоактивностите да бидеме добри партнери на Екопак Хит во делот што спомна директорката, дека ќе собираме материјали кои се за рециклирање, односно тие средства ќе ги употребуваме понатаму за настани средства и помагала. Уште со само неколку активности Екопак Хит ќе заокружи 2014 година. Вакви и слични акции компанијата организира и во други училишта во Источна Македонија.